Друштвото за трговија и услуги My World Македонија дојел објавува демант кој следи во продолжение. На ден 12.3.2023 година во 17 часот и 45 минути на вашата телевизија емитувана емисија со наслов 25 минути. Пирамидална штедилница под истрага се уште оперира во Македонија со новинарите Билјана Секуловска и Владко Чаловски, исто така на вашата веб страна на ден 12.3.2023 година, со истиот наслов и видео од емисијата објавена на вашиот YouTube канал. Демантираме дека постојат судски процеси за измами како пирамидална штедилница против Друштвото за трговија и услуги My World Македонија Дуел Скопје. Оваа ваша објава е невистина. My World Македонија Дуел Скопје не е пирамидална штедилница, ниту е регистрирана како штедилница или друг вид на финансиско друштво. Оваа ваша објава е невистина. My World Македонија не работи со електронски кредити и оваа ваша објава е невистина. Сите соработници и клиенти на My World Македонија Дуел Скопје и физички и правни лица се во договорен однос со компанијата и за сите производи и услуги. Компанијата издава фактури. Независните Лајконет маркетери не се вработени во My World Македонија Дуел Скопје, туку дејствуваат како независни предприемачи и се во договорен однос со Лајконет Глобал АГ со седиште на Тодиштрасе 48, 8002 Цирих, Швајцарија. My World Македонија Дуел Скопје не продава акции, ниту никој може да купи акции, бидејќи компанијата не е акционерско друштво и не котира на берза. My World не е брз бизнис, My World е компанија која се занимава со лојална програма за трговци и потрошувачи. Апликацијата е алатка на лојалната програма на My World, а секој член при регистрација прифаќа општи услови за користење како и договори. Во My World не се вложуваат средства, туку се купуваат производи за што се издава фактура. Во врска судскиот случај што го споменувате во вашата емисија со 9 тужители од различни градови, истиот е добиен во корис на My World Македонија во правостепена постапка. Исто така My World Македонија има добиено и други случаи потврдени на апелација што можете да го проверите на веб страната www.sud.mk. Ги демантираме наводите дека компанијата е под истрага на органите на прогонот и дека се превземени било какви дејствија против истата. Во интервјуто со директорот на финансиско разузнавање, новинарот тенденциозно користи зборови кои имплицираат дека компанијата е под истрага, а не ги потврдувате тие факти со документ или со исказ од овластен државен орган. И со тоа тенденциозно сакате да го нарушите имиџот на компанијата. Во интервјуто новинарот дава исказ дека вработено лице на My World нудело акции што е невистина, бидејќи вработените лица во My World Македонија Дуел Скопје согласно политиките на компанијата немаат право да бидат во исто време и Лајконет маркетери.